Имајќи ја предвид дека ова јавно обвинителство покажа дека е навистинскиот пат кон ефикасно справување со криминалот што спаѓа во негова надлежност, а со цел во полн капацитет да ја покаже истрајност во борбата против криминалот и неправдата, бараме новото парламентарно мнозинство да го избрише, измени или укине член 22 од Законот за јавно обвинителство, која ќе овозможи ова јавно обвинителство до крај да ги истражи кривичните дела содржани во доставените разговори од незаконски следени комуникации. Исто така, како и повеќе пати досега и денес, сакам да ја потенцирам и нагласам необходноста од имплементација на препораките на Венецијанската комисија, како и донесување на измените на Законот за заштитени сведоци, кои значајно ќе влијат на напредокот на предметите кои се водат во ова јавно обвинителство. Сметам дека во периодот од мојот избор како специјален јавен обвинител со својата работа досега е оправдал довербата која ми беше дадена од граѓаните, а која за мене е од огромно значење. Во оваа насока, како јас, така и моите колеги обвинители, како досека, така и во иднина, ќе продолжиме најпрофесионално да ја вршиме својата функција. Ова јавно обвинителство во рамките на своето постоење се етаблираше како професионален државен орган кој успеа да изгради интегритет на независна и непристрасна институција. Потврда за тоа представува континуираната доверба на граѓаните кои имаат во ова јавно обвинителство како институција на која најмногу и веруваат. Би сакала да ја информирам јавноста дека во овој момент не ги прислушуваме преостанатите 55% од разговорите кои ги поседуваме, првенствено заради тоа што се уште се во процес на обработка 45% од разговорите, а од друга страна заради тоа што во фокусот на работата е ставен на веќе отворените предмети. Во оваа смисла, во престојниот период ќе продолжи интензивно да се работи на поднесување на обвиненија и отварање нови истраги како резултат на отворените предистражни постапки. Во оваа прилика, а како што повеќе пати досега укажавме, повторно ги повикувам сите субјекти кои поседуваат незаконски следени разговори, истите да ги достават до ова специјално јавно обвинителство. Ова јавно обвинителство и покрај сите предизвици со кои континуирано се соочува, сепак успеа да обезбеди голем број на материјални докази кои го искачуваат постоењето на основано сомневање на највисоко ниво за сторените кривични дела во сите постапки кои досега се отворени од ова јавно обвинителство. Јас како специјален јавен обвинител сум свесна дека очекувањето од оваа институција се најголеми во смисла на истражување на вистината за незаконското следење на комуникациите преку кршење на правото на приватност на голем број граѓани, како и злоупотребите на власта за лични цели и заробеността на голем број на институции. Од овие причини ја уверувам јавноста дека ова јавно обвинителство ќе продолжи со работа се дури не ги истражиме сите разговори кои ги поседуваме, а со цел до крај да го исполниме мандатот кој ни е доделен. Во однос на дел од предметите за кои јавноста постои интерес, како што се Монстру, Скопје 2014, Мартин Нешковски, Диво Населе, би сакала да нагласам дека во овој извештаен период се уште не сме во можност да информираме јавноста од причина што овие предмети се уште во предистражна постапка. Две од денешните истраги кои ќе ги отвориме се финансиски истраги, а едната истрага се однесува на незаконитости во пропишена постапка за градење. Во оваа прилика сакам да нагласам дека истрагата со име Талер е прва истрага во која постои основано сомневање за перење пари, која отвара ова јавно обвинителство. Необходно е да ја уверам јавноста дека предмет на истрагата на ова јавно обвинителство не представува политичката партија, туку напротив, запознавање на јавноста со начините на кои поединци од раководството на партијата ја злоупотребиле и искористиле политичката партија, исклучиво водејќи се со лични мотиви. Јавноста не само што има право, туку е и потребно да знае за незаконските методи
преку злоупотреба на своите службени положби и овластувања и преку перење пари со кои се служеле одредени поединци, компрометирајќи дел од имотот што партијата дотогаш го имала, стекнато легално, а на кој начин истите го оштетиле угледот и репутацијата на политичката партија. Во овој момент ќе отвориме три нови истраги под кодна имења Талир, Траекторија и Тревник, за кои подетално ќе ви објасни колешката Фатиме Фетај и колешката Ленче Ристоска, потоа ќе продолжи и со одговарање на прашања.